Американскиот државен секретар Рекс Тилерсон изјави дека е важно председателите на Соединетите држави на Русија, Доналд Трамп и Владимир Путин, да имаат добра размена на мислења за билатералните односи. Соединетите држави направија своевиден помирувачки гест према Русија во моментот кога председателот Трамп пристигна во неговата втора посета на Европа, понудувајќи соработка во Сирија. Имено, американскиот државен секретар Рекс Тилерсон пред пристигнувањето во Европа изјави дека Соединетите држави се подготвени да соработуваат со Русија во Сирија. Тој прецизира дека соработката би била во етаблирањето на зони за забранети летови над Сирија и при заедничката контрола на примирието, како и на хуманитарната помош. Соработката меѓу Соединетите држави и Русија ќе креира стабилност во Сирија, оцени тој. This is going to be the beginning of other important areas that need to be addressed in order to strengthen our relationship. But we're at the very beginning, and I would say at this point, it's difficult to say exactly what Russia's intentions are in this relationship. And I think that's the most important part of this meeting, is to have a good exchange between President Trump and President Putin over what they both see as the nature of this relationship between our two countries. Ова според оценките на новинските агенции представува своевиден гест на помирување пред средбата на лидерите на двете земји, Доналд Трамп и Владимир Путин, оваа недела во Хамбург. Трамп ќе се сретне со Путин за прв пат на 7 јули на маргините на самитот на G20 по неговиот говор во Варшава за натамошната посветеност на Соединетите држави кон НАТО и Европските сојузници. Тоа е и почесен гости на денешниот самит на иницијативата Три Мориња, стопанско и инфраструктурно поврзување на 12 земји од Средна и Источна Европа. Домакини на собирот се хрватската председателка Колинда Грабар-Китаровиќ и полскиот председател Анџеј Дуда.